Во последните 24 часа се направени 1227 тестирања, а регистрирани се 156 нови случаи на ковид-19. Најголемиот број од нив, точно 100, се од градот Скопје. Починати се шест лица, четворица пациенти од Скопје и двајца од Тетово. На Клиниката за инфективни болести и фебрилни состојби починати се две лица од Скопје, пациентка на 70 години хоспитализирана на 16 јуни и пациентка на 76 години од 10 јуни на клиниката. На Клиниката за нефрологија почината е пациентка од Скопје на 74 години и на Институтот за белодробни заболувања почината е пациентка од Скопје исто така на возраст од 74 години. Во Градската општа болница 8 септември почина пациентка од Тетово на 66 години, а во Градската општа болница во Тетово почина пациент на 71 година. Денеска Институтот за јавно здравје бележи и 27 оздравени пациенти. Вкупната бројка на ковид диагностицирани во нашата земја од почетокот на епидемијата изнесува 4820. Бројката на оздравени пациенти е 1863, на починати е 222, а во моментов бројот на активни случаи во земјата изнесува 2735.